Вчера Обштина Валандово распиша јавна набавка која има за цел ангажирање на градажна фирма која ќе изврши оградување на градажна парцела планирана за новите градски гробишта. Парцелата на која ќе се изградат новите градски гробишта се простира на 12.400 квадратни метри и истата ќе се огради со бетонска и метална ограда. Со започнување на процесот на уредување на нови градски гробишта, започнува и процесот на решавање на деценискиот проблем на граѓаните од градот и се става крај на ужасот со кој се соочуваа истите при погребување на своите близки. Сумата која општината ја издвојува за оваа јавна набавка изнесува 2 милиони динари, на која и предстои негативна аукција на системот на јавни набавки.